Пред неколку недели Ексклузив прв објави за раскинувањето на еден од нашите најдобри ракометари, Столе Стоилов, и неговата девојка, преубавата струмичанка Катерина. Тогаш кажавме дека Столе и Катерина по неколкугодишна љубовна врска решиле да ја прекинат нивната романса и дека таа се иселила од заедничкиот стан, каде живееле, и се вратила во родната Струмица. Но оваа приказна доби поинаков тек. До нашата редакција стигна информација дека сепак љубовта победила. Имено, Столе и Катерина ги надминале проблемите и повторно се заедно, а пак нивната љубов повторно цвета како на почетокот. Пријател на Стоилов во една дружба во скопските кафулиња гласно зборувал дека ракометарот веќе размислува и да рипа во тавче, односно дека сакал да се ожени со убавата струмичанка. Сепак, оваа информација не можеме да ја потврдиме, но ако е навистина така, тимот на Ексклузив уште од сега им честита на идните младенци со песната. Од овој ден ти си ми единствена и погледни, на дланка си ми пишана, ко златна до срце линија, засекогаш кај мене.